Блитвата е темно-зелен лиснат зеленчук, потекнува од Медитеранот, а денес е чест гостин во градините ширум светот. Многу ценета уште од античко време, за што сведочат записите на Аристотел од четвртиот век пред нашата ера. Уште во времето на старите Грци и Римјани биле препознаени неговите лековити моќи и се сметало за чудесно растение. На градскиот пазар во Штип граѓаните поделени, некои купуваат блитва често, а некои не купуваат воопшто. Бритва ретко. А па спанаќ повише. Купувате ли блитва? Јадете ли блитва? Не, не. Блитва? Па кој има, купуваме, да. Не, не. Не ми треба. Блитвата кај нас успева многу успешно и ја има преку целата зеленчукова сезона. Блитвата може да ја сееме во секој момент. А она се сува за еден месец. Значи, брзо растение е тоа. И почне да се бере само листо и бере се еднашка до два пати, може и три пати да се бере, зависи од големината на блитвата. Блитвата во листовите крие многу хранливи материи, поради што се смета за навистина моќна храна. Речиси и да нема витамини или минерали кои не се во помала или поголема мера содржани во овој зеленчук. Според експертите, во блитвата има околу 13 различни антиоксиданси, од кои се издвојуваат алфа и бета каротен, лутеин, зеаксантин и холин. Тоа е еден од најздравите видови на лиснат зеленчук. Нема голема енергетска вредност, но има одлична комбинација на витамини и минерали, фитонутриенти и диетални влакна. Се верува дека редовното конзумирање може да го намали ризикот од Алцхајмерова болест. Блитвата на градскиот пазар во Штип можеше да се најде по 30 денари за една или 50 за две врзенички. Цените на другите производи околу пладне беа следни: млад компир 40, кромит 50, розев домат 50, краставица 25, блак пипер 60, морков 70, кајсија од 100 до 120, јагода 100, цреша 80 и лубеница 60 денари за килограм.